Добар ден и добре ни дојдовте во оваа емисија во која објаснувам во играта Майнкрафт. Јас сум The Wizard. Денеска ќе ви објаснам како да направите портал во Майнкрафт. Значи, си пишувате горе како било име и тука сменете го на креативе. Потоа, овдека како сакате, јас еве ќе го оставам вака. Сега ќе уклучам. Еве сме. Сега, значи, вие треба да земете од овие обсидиан коцки. Доле да наредите четири, нагоре три, со ова четири. Истото тоа. Еве, од двете страни. Потоа тука напишете LI, се извинувам, со македонска поддршка. И земете го ова, напишете горе, влезете во Seed Here и горе тука напишете LI. Ли, ли, почекајте како, ли. И земете го ова, Flint and Steel. Земете го и само направете, стиснете на ова, на порталот, погледнете. Е. И влегувате внатре. Почекаме. И влегувате во друга земја. Еве. Гледајте. Ово што гледате, се е ова друга земја. Еве ќе направам светлина. И тука имате други чудовишта. Ова се друг тип на чудовишта. Ако гледате. И многу е поразлично овие коцки. Се е различно. Гледате какви се чудовиштата. И после само треба да го најдете порталот. Еве го. Еве го порталот, од тука дојдов. И сега веќе се враќате назад. Ќе се вратите во земјата ваша, еве. Тоа беше тоа во мојата емисија, или ваков тип на емисија. Се гледаме во следните, во кои ќе има многу градби. Чао!